Ова е Мартин. Ова е Никола. Благодарение на конкурсот „Изрази се преку медиумите“, ние станавме стипендисти на Алфа телевизија. Тоа ни овозможува во текот на студирањето да идеме на пракса во оваа телевизија. А по завршувањето на студиите ние добиваме и професионален ангажман. Затоа пријавете се на конкурсот. Јас сум Марија Хаџистојанова, студирам новинарство, моментално работам во забавната емисија „Тротоар“. Професионалниот ангажман ми го овозможи школата и тоа ми овозможува да се занимавам со новинарството додека студирам. Здраво, јас сум Лира Џокиќ, студент по односи со јавност. Моментално работам во маркетинг агенцијата Публицис. Тоа што ми овозможи добро да се снајдам на моето ново работно место е тоа што од самиот почеток на моите студии ми е дозволено да работам проекти за реални клиенти. Јас сум Марко Петревски, стипендист на дневниот весник „Нова Македонија“. Пишувам за средношколскиот весник „Медиум“, кој е проект на високата школа. Студирањето на овој факултет ми овозможи теоретски да ги научам новинарските техники, а ангажманот во „Медиум“ ми помогна практично да ги применам и да ги усовршам. Unë jam Ferikan Iljazi, jam bursiste e televizionit Alsat. Bursën e fitova nëpërmjet konkursit „Shprehu nëpërmjet mediumeve“. Tani aktualisht bëj praktikën në këtë televizion dhe shpresoj në të ardhmen që do të punësohem këtu. Përparësia e fakultetit tonë është që mundem edhe në gjuhën time amtare të bëj pjesë të detyrave, por edhe pjesë të ligjëratave. Здраво, јас сум Дијана Димитровска, студент на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста. Благодарение на меѓународната соработка помеѓу Високата школа и факултетот Виндесхајм во Зволе, Холандија, ја можев да бидам дел од студентската размена таму. Покрај тоа што се стекнав со додаток на диплома или диплома саплимент, учејќи нови предмети со луѓе од различни земји, добив нови искуства и знаења што не би можела да ги добијам на ниеден поинаков начин. Исто така се стекнав со пријатели од цела Европа. Ова искуство беше совршена комбинација на студирање, патување, забава, журки, нови искуства, се што еден студент може да посака.